Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ не е пријател на градежната мафија и никогаш нема да биде сојузник на бизнисмени кои сакаат да профитираат на грбот на народот и на животната средина. Денешната пресконференција на градоначалникот Стевче Јакимовски е реакција на цврстите заложби на советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата по ниедна цена да не се дозволи понатамошна бетонизација на Карпош на штета на зелениот простор во општината. Несогласувањата на оваа тема се од првиот ден од преземањето на функцијата градоначалник на општина Карпош. Господинот Стевче Јакимовски, наместо да се сврти кон граѓаните, нивните потреби и барања за почист Карпош, со повеќе зелени површини и содржини за рекреација, тој одбра да продолжи постапките на Стефан Богоев. Советниците на ВМРО-ДПМНЕ не одобрија неколку обиди на Јакимовски за вцртување на згради на различни локации низ Карпош, кои освен за интерес на бизнисот не му служат никому. Јакимовски и покрај нашите бројни апели за прекин на бетонизацијата, продолжува со намерите да штанца градежни дозволи. Јакимовски и денес сакаше да помине нов дуп со седум нови згради во Злокуќани. Како и претходните негови обиди за освојување на дупови со нови згради, така и за овој, советничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата не даде поддршка на планот и на денешната седница истиот не беше усвоен. Принципиелните заложби на ВМРО-ДПМНЕ пред изборите и ветувањата пред граѓаните се нашата единствена водилка и приоритети кон кои ние се стремиме. Жал ни е што во овие наши заложби градоначалникот не се препозна, ниту пак ни се придружи. Разликата е јасна. Од една страна, ние со заложбата за хумана урбанизација и зелен Карпош, од друга страна, Јакимовски со неговите заложби за продолжување на бетонизацијата. Ви благодарам на вниманието.